Еве не назад во студиото на Македонија. Денес започнува нашата содржина посветена на здравството. Теми од здравството се секогаш особено од интерес за сите вас кои што редовно не следите. Поради тоа ги отвараме телефонските линии на самиот почеток, затоа што сепак советите кои што нашите доктори ги делат се намените за вас, а тие се тука да одговорат на нашите заеднички прашања. А денес во нашето студио на огромна чест и задоволство за современата очна хирургија ќе збориме со еден од најдобрите офталмохирурзи во Македонија, доктор Дејан Ставрич. Добро утро и добре дојдовте, докторе. Добре најдов, добро утро. Ви благодарам што денес сте дел од нашата емисија и секако што заедно со вас ќе поразговараме за современата очна хирургија, начинот на кој што денес се решаваат проблемите кога станува збор со видот. Навистина голем е опсегот на проблеми кои што може да се јават кога станува збор за очите и видот. Секако треба да внимаваме, да ги заштитиме, затоа што треба многу добро да не служат. Очите се нешто на кое што особено многу треба да се внимава, да се потхранува, да се негуваат и секако при можеби секоја промена да се посети офталмолог. Денеска ќе разговараме за хирургијата и за начините како се решаваат големите проблеми кога станува збор за очите и за видот. Кои се најчестите проблеми кои ги решавате и со кои што вие секојдневно се соочувате во вашата ординација? Сепак вие ни доаѓате од офталмос, приватната очна ординација, каде што секојдневно се сретнувате со пациенти кои што бараат решение за својот проблем. Како што истакнавте, значи тоа се многу чести проблеми во современиот живот, значи во времето во кое живееме. Најчести хируршки проблеми, како и секаде во светот, најчест проблем е катарактата, се разбира, пердето. Но тоа во подоцнежните години или може да се јави и порано? Па може и порано, има и вродени форми на перде, има травматско перде како последица на повреди, има пердиња кои се ги класифицираме како компликувани, кои се последица на одредени заболувања системски, значи метаболни заболувања како диабетот и други во дел и аутоимуни заболувања. Меѓутоа, најголемиот дел од катаракта е сепак сенилната катаракта, која се должи на возраста, дегенеративните промени кои се јавуваат и така натаму. Знаете како, нашето тело е дизајнирано за нешто пократок живот. Ние имаме среќа да живееме во историски период кога е продолжен благодарение на многу фактори, вклучително и медицината, животниот век. И со самото тоа, сите структури, сите ткива на нашето тело трпат дегенеративни промени, кои во очите се изразуваат како кај пердето со заматување, губиток на функција во задниот сегмент и така натаму. Тука удел имаат и, да речем, начинот на живот, лошата храна, лошиот режим на живење без физичка активност, загадувањето исто така, но најголем удел и во светот, а поготово кај нас последниве 10 години, има бедата. Значи сиромаштијата која владее за жал, влијае и на исхраната и на сите други животни услови, така да она што порано беше старечко перде го викавме, сега се јава 10 години порано. 10 на 15, значи се помлади пациенти ни доаѓаат баш ради овие за жал лоши фактори порано. Како и секаде во однос на медицината се намалува границата за жал во однос на начинот на живење и темпото и веројатно како што и сами кажавте храната која што секојдневно ја конзумираме, загадениот воздух, многу фактори влијаат да вие докторите за жал имате се повеќе работа. Да, тоа е значи главното хируршко заболување во очната хирургија. По него следи витроретиналната хирургија или хирургија на заден сегмент популарно наречена, чие индикационо подрачје, односно хируршки случаи, се повеќе се шират исто во последно време, со порастот на процентот на диабет, на други заболувања системски, како последица се јавуваат овие проблеми на задниот сегмент кои се за хируршки третман. Да, ние ќе поразговараме малку понатаму секако за ова, да му дадеме предност на гледачот кој што веќе не чека на линија. Добро утро, за кого? Дали се слушаме? Ако може само малку погласно од режија ќе замолам. Да, повелете во програма, сте ве слушаме. Дали може малку погласно? Имате бодежи во очите? Да, иднад белјата, како да... Онако како со игли, вака да ме...
Така, да. Секако со вашето јавување сте добитник и на Линен Форте, доколку сакате, тоа е производ кој што ги подхранува очите. Вашите податоци, само вашето име? Да, гледачката ја немаме на линија, но сигурно сум дека колегите од режија веќе ги имаат земено податоците. Што значат овие бодежи во очите и надвегите, како што каже нашата гледачка, како со игли да ја бодат? Дали се тоа некои загрижувачки симптоми? Прво не слушнавме дали е на едно око или на обете очи. Тоа е еден општ симптом, да речем, кој може во било кој дел од очната патологија да се смести, значи може да значи од банална причина, од еден обичен конјуктивит, од било која етиологија, бактеријска, вирусна, може да дава таков симптом, може да биде страно тело во очи или на површина на око или под капак и може да биде симптом на посериозни заболувања, може да биде симптом на некои форми на покачен очен притисок, на болестите на покачен очен притисок на глаукомот. Меѓутоа, вака како што опишува надвегата, тоа најчесто се случува да се работи за воспаление или на спојницата на конјуктивата или на белката, значи состојби кои се поврзани генерално, по гласот слушам дека се работи за повозрасен човек, во повозрасната популација која и онака трпи од ревматски заболувања, кои се асоцирани со овие воспалителни епизоди на белката или на спојницата, кои можат да се манифестираат со такви бодежи, како што ги опишува. Може да биде тој симптом последици на други состојби, поретки, меѓутоа ова се најчестите причини. Да, секако треба комплетната анамнеза, целата слика да се види, за да се даде и да се направи преглед, да се види, Да, затоа секако во ординацијата кај вас или кај некој од вашите колеги да се добие конкретниот совет. Веќе го имаме и следниот гледач кој не чека на линија. Добро утро, за кого? Дали се слушаме? Добро утро. Добро утро, повелете, во програма сте. Поздрав до докторот и водителката. Од еден пациент кој што е опериран на окото од аблација и после тоа катаракта оперирана, вградена е леќа, меѓутоа видот не ми е баш добар, брановидно гледам со тоа око и не може да се усклади со другото око никако. Дали има некој начин за да се коригира ситуација? Ви благодариме за јавувањето. Вие сте исто така добитник на едно пакување Линен Форте, производи кои што треба да го потхранат вашето око, вашите очи. Ви благодарам за јавувањето, докторе. Симптомите и сето она што секако гледачот го спомена како интервенции кои што ги има. Многу децидно кажа гледачот, значи било оперирано од аблација, тоа е одлепување фактички на внатрешниот слој на окото од X разни причини може да се случи, а потоа и од катаракта. Во принцип, операцијата на аблација на ретина е операција на заден сегмент, каде што целта на оперативниот третман е да се врати тоа ткиво на место, значи да на подлежниот слој се прилепи и да остане таму. Сега, многу е важно во кој период после настанување на аблацијата е опериран. Значи, сосема е различно дали операцијата изведена после недела дена, после месец дена. Обично, кај аблации од поголем опсек, каде што повише од половината од ретината е одлепена, по 2 месеци од настанот, многу малци има ефект операцијата. Затоа што тоа ткиво што е одлепено, нема обскрба со кислород и со храна, а е нервно ткиво, тоа е експозитура на мозочното ткиво во окото, која ја прима сликата фактички и е многу осетливо на тој компрометирана достава на потребните материи, атрофира и обично нема ефект ако има многу време од настанот до операцијата. Така да, меѓутоа, како што слушнавте, опишува брановиден вид кој се должи на веројатно нецелосно налегнување на ретината на место кај што треба да биде, односно поточно на точката на јасен вид, делот од ретината кој е одговорен за прием на сликата што ние ја доживуваме, ја гледаме. Тоа што го кажува како тоа што гледа се должи на таа состојба на ретината
И нормално сега таквиот вид од едното око во склоп со другиот вид, со видот од другото око, бидејќи тие слики се комбинираат, па се доживуваат после во центрите, веројатно ствара голема тегоба кај него, затоа што ствара една конфузија. Фактички, мозокот треба да спои две различни слики кои се неспоиви и тоа ги ствара тие нелагодности во видот. Меѓутоа, штом има вид, тоа значи дека се работи за релативно успешна операција. Значи, е извршила својата функција, го зачувала видот. Сега квалитетот на видот е нешто сосема друго. И операцијата на катаракта е веројатно била добра. Значи, генерално збориме сега под наводници, као што слушам, така коментирам. Да, тоа е телефонски што може да се пренесе, секако да се види. Дали овие линија форте може да допринесат подобро да помине тој процес постоперативен? Кога се користат и кога се употребуваат? Лутеин форте е еден од бројните вакви препарати. Да, ова се фактички добро балансирани субстанции, минерали, витамини, кои се потребни за окото, се суплемент на исхраната. А како што реков, денеска живееме во доба кога генерално е лоша храната, индустријска и така натаму, па добрите храни се издвојуваат како ги означуваат со омега-3, 8, не знам, таму има. Тоа се поквалитетните производи, меѓутоа најголемиот дел од популацијата се храни како што се храни. Од тоа што е достапно како храна, голем дел од тоа е индустријска и недостасуваат овие субстанции, така да овие препарати се дефинитивно препорачливи, не само кај заболувањата очни, туку генерално. Повозрастните луѓе, па и јас ги користам понекогаш, да кажам. Сум повозрастен, не толку. Рековте дека благодарение на медицината и на сето она напредување во животот и технологијата допринесуваат и животниот век да биде и подолг, секако и да се ужива и во тие подоцнежни години, секако благодарение на суплементите кои што се примаат во исхраната. Ние веќе имаме и следен гледач, верувам дека со свое прашање ќе побара одговор од нашиот денешен соговорник, доктор Дејан Ставрич. Добро утро за кого? Добар ден. Добар ден веќе, да, повелете, ве слушаме. Ме интересира, поздрав до сите. Ме интересира, имам проблем со очите понекогаш. Иначе носам наочари. Голем сврбеж ми се јавува на очите и трае неколку часа, ги мијам, ги орадам и треба да оспијам, па да некако ми се смират. Тоа сакав да прашам и ако може од докторот едно негово мислење за околу ова хируршка интервенција што се прави за намалување на диоптријата. Така. Тоа. Благодарам за јавувањето и вие сте добитник на еден од овие суплементи кои што може да ја подобра состојбата на вашите очи. Од денес па до текот на следната недела може да ги подигнете во телевизија 24. Ке му дадеме ли коментар секако на гледачот во однос на двете прашања? Па по однос на првото прашање, тоа е многу често прашање, да кажам. Како што знаеме, има многу луѓе кои користат, имаат рефрактивна аномалија, известна плюс, минус, диоптрија, цилиндар и така натаму, и како резултат на тоа, кога го коригираат видот со очила или со контактни леки. Кај оваа група на луѓе, која не е мала, значи според некои светски статистики, веќе во однос на некои 7-8% порано, 15% од популацијата веќе има рефрактивни аномалии од возрастната популација, што се должи на исто на современиот начин на живот, користење постојано на екрани, така натаму и така натаму. Ова е многу чест симптом и се дефинира како рефрактивен конјунктивитис или рефрактивен блефароконјунктивитис, кој представува реакција на околните структури на окото на лошиот вид. Значи, една од реакциите, најчеста да речем, на окото на недобриот или лош вид е воспаление на конјунктивата и на конјунктивата и работна капаците. И тоа е точно така се доживува како што гледачот опишува. Тука прв и основен лек е да се направи добра корекција со очила или со контактни леки ако пациентот поднесува. Значи да се постигне оптимален вид кој може да се постигне со корекција, со таква корекција. Понатаму, во 90 кусур посто од овие случаи тоа се решава само со тоа. Значи со добра корекција тие симптоми се губат.
Сега, исто може да биде причина и сувост или недоволна функција на солзната жлеза, сувост на очите. Меѓутоа тоа се испитува и тоа кај сфатматичен офталмолог пациентот може да го види, да измери која му е продукцијата на солзните жлезди или квалитетот на солзниот филм и да односно тоа се даде суплементивна терапија, вештачки солзи или било што ако има потреба. Меѓутоа ако се работи за рефрактивен конјунктивит или блефароконјунктивит, обично добрата корекција е сама по себе доволна. Во однос на лазерската операција и намалувањето на диоптријата? Да, тоа е современа хируршка метода за корекција на Видот. на видните аномалии, на рефрактивните аномалии тоа е протоколирана операција генерално, меѓутоа има неколку предуслови. Значи, прв услов е возраста. Таа интервенција не може да се прави пред наполнување на 21 година, затоа што растот на окото е неколку години повеќе од растот на телото. Ако телото расте до условно земено 18 години, окото расте до 20-21 наполнување. Така да мора да се исполни таа возрастна граница за да има потраен ефект таа интервенција. Понатаму, самата рожница мора да има одредена дебелина која би дозволила таков тип на интервенција и трето тоа е интервенција за корекција на видот која е ограничена со некои 7 до 8 диоптрии максимум. Поголемите диоптрии се коригираат на друг начин со хирургија на леќата или со фагични импланти и така натаму. Да, во секој случај достапни сте секогаш за средба со пациентите и давање на најсоодветните одговори и решенија за нивните здравствени проблеми кои што се поврзани со видот и со очите. Ние имаме повторно гледачна линија, очигледно дека нашите гледачи сакаат да водат сметка за здравето на своите очи, превентивно и секако да побараат совет. Токму поради тоа оставуваме простор и за следниот гледач. Добар ден за кого? Дали се слушаме? Доколку го имаме гледачот на линија да го вклучиме во програма? Зборуваме за современа очна хирургија заедно со доктор Дејан Ставрич, офталмохирург. Гледачот веќе го имаме на линија, но имаме проблеми да го вклучиме во студио. Уште еднаш пробуваме. Добро утро, добар ден. Да, се прекина линијата, како и да ние продолжуваме понатаму, телефонските линии се отворени. Рековме дека на вистина голем е опсегот на здравствени проблеми поврзани со очите. Споменавме дека катарактата е една од најчестите. Задниот сегмент на окото за кој можеби и многу не знаеме и не познаваме, сепак знае да донесе голем број на проблеми кои што треба да се решат. Дали тоа ќе биде хируршки и како секако одлучувате вие докторите кои што секако треба редовно да ги посетуваме за да навремено се решат овие проблеми. Да. Кога ги спомнате болестите на задниот сегмент, значи тие се многу исто чести, бидејќи почести се и позастапени системските заболувања кои доведуваат до тие проблеми на задниот сегмент. Знаете, многу малце заболувања на окото се чисто окуларни или очни заболувања. Поголемиот дел и од, да речам, конзервативно третирачки болести и од хируршките заболувања на окото се последица на системските состојби и на системските заболувања. Значи, очите може да не јават доколку има некој друг проблем, сето тоа е поврзано. Како не. Значи, една од основните диагностички процедури, односно прегледи на окото е преглед на очното дно. И тој, како да кажеме, сервисен преглед за сите останати клинички области на медицината. Значи, и невролозите, и неврохирурзите го користат овој преглед, затоа што има одредени знаци за случувања во мозокот кои се читаат тука. Исто така, метаболните заболувања, диабетот, пред се па и хипертензијата исто како многу честа состојба и заболување, се многу често и се диагностицира приликом некои рутински прегледи, вклучително каде што е вклучен и прегледот на очното дно. Исто така, известни труења можат да се прочитаат на очното дно. Тоа е бидејќи на очното дно ги гледаме крвните садови во живо. Тоа е единствено место во телото каде што во живо се гледат. Сите други методи со кои ги посматраме крвните садови, доплери и така натаму се индиректни.
значи со рентген во основа снимки, со контрасти, без контрасти и така натаму. Тука директно ја гледаме состојбата на крвните Тука садови. директно се гледат во живо. Да. И тие кажуваат многу. Имаме повторно гледач на линија. Јас ќе ве прекинам секако во однос на вашиот одговор да му дадеме предност на гледачот. Добар ден за кого? Дали се слушаме? Ало, добар Повелете, ден. во програма сте. Ве молам едно прашање до докторот. Повелете. Ме интересира, имам 23 годишна керка со диоптер -6. Па миопија. Дали постојат некои лекови кои што би можеле да го намалат, да го стопираат диоптерот? И дали леките во тој поглед помагаат повеќе од колку диоптерот, во смисла на задржување на диоптерот? Ви благодарам за јавувањето. Секако вие сте добитник исто на едно од овие пакувања, кое што верувам дека добро ќе дојде на вашата кирка или некој кој што сака да го храни својот вид. Зегин се погрижија и овој пат да ги наградат нашите гледачи. Има ли шанса да се намали диоптерот кој што стигнал до -6 или пак барем да стагнира во однос на употребата, дали тоа ќе бидат контактни леки или научари? Што е подобар избор? Не, значи конзервативно лекување на оваа состојба не постои. Постојат корекции, значи со очила или со контактни леки или хируршки. 6 диоптри кратковидост е некоја гранична состојба и тука за ласерска корекција е важна дебелината на рожницата. Доколку дебелината е доволна да дозволи корекција на тој диоптер, тогаш може ласерски да се коригира, доколку не, онда со хирургија на лекјата. Да одговорам, значи лекови за тоа не постојат. Ако запамти добро, 23 годишен пациент се работи, тука веќе е застанат растот на окото и не би требало понатаму да се менува диоптријата до некоја 40 и некоја година, кога други некои процеси стануваат на сцена. Меѓутоа, во овој период не би требало да има веќе промени и, у принцип, леките или не влијаат на промената или на прогресот на диоптријата. Значи, пациентката се повикува на нешто што опфаќа некое друго заболување, например за кератоконус, која е прогресивна, дегенеративна состојба на рожницата, која се манифестира со еден континуиран поспор или побрз раст на диоптријата, на кој раст влијае користење на известни полутврди, тврди контактни леки, терапевтски се тие во случајот. Значи, не се само корективни во смисол на диоптријата, туку и терапевтски, бидејќи го забавуваат тој прогрес. Меѓутоа, тоа е друга состојба. Ако зборуваме за миопија, тоа леките нема да влијаат на прогрес или на запирање, а и нема да расте таа диоптрија понатаму. Да, јас се надам дека гледачката е задоволна од одговорот. Ние продолжуваме понатаму, сакаме да дадеме акцент на современата очна хирургија, но ете, одрежем јавува дека повторно имаме гледач, го користат вашето присуство во нашето студио гледачите да ги добијат советите, затоа го вклучуваме нашиот следен. Добар ден за кого? Дали се слушаме? Повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ден. Види вака, ја имам повреда на десното око. Удржавна ме оперира, ме правила и не гледам со него. Него сега со друго око и на далеко и на близко не може да гледам. Кај може да се обратам да го прашаме докторот? Мислам, докторот беше кога ме оперира, уште беше удржавна там. Ви благодарам за јавувањето. Докторе, како може сега да се реагира после известен период, сега кога значи, мора да се направи преглед. Ова што го кажува пациентот може да значи многу сериозна состојба. Зашто? Ако било повредено окото, не знаеме за каква повреда се работи. Меѓутоа, предпоставувам потежок облик на повреда. Обично пенетрантните повреди на окото, каде што има пробивање, значи на структурата на целоста на очното јаболко, било да е тоа преку белката, било да е преку рожницата, е врзано со консекутивни повреди на останатите структури, значи и на лекјата, и на ретината, може да биде повреди така натаму. Меѓутоа, ова што го кажува за здравото око, дека ни блиску, ни далеку не гледа, е еден симптом карактеристичен, значи не е воопшто општ, за можна симпатичка офталмија, така наречена, која е еден вид на аутоимуна алергиска реакција на другото око после пенетрантна повреда на едното. За која нема објаснување, значи таа може да се јави 2 недели после повредата
на другото око може се јави после 40 години. Значи не влага во некоја матрица имунолошка на имун одговор како што се другите состојби, туку една посебна состојба, но многу сериозна, која бара итен третман. Ако се јави нагло, не знаеме сега со која динамика се јавила, од друга страна може да е и појава на перде или развој на перде, кој смета и надалеку и на блиску на сите дистанции на гледање. Тоа би била побанална причина. Меѓутоа, имајќи ја на ум оваа опасна состојба која може да го однесе видот на другото око после повреда на едното, би требало да се јави веднаш на специјалистички преглед. Да, тоа може да го стори и кај вас во вашата ординација офталмо, секако да добие соодветен одговор и решение за својот проблем, кој што како што и самиот кажате не е така наивен и не треба да се занемаруваат симптомите кога станува збор за видот и за очите. Конкретно секоја промена треба да се посочи на офталмологот. Да. Тука би додал само дека значи нема банална повреда на окото, сите се многу сериозни. Од еднострано тело обично на рожницата, шпон така популарно наречен, кој може во 99,99% убаво се завршува, се отстранува, може да даде сериозни внатрешни реакции на окото, воспалителни и така натаму. Сме имале такви случаи бројни во клиничката пракса и сега во приватната исто. Меѓутоа, секоја повреда треба да се третира со најголемо внимание, затоа што тие се спаѓаат и во хируршки најтешкиот дел, поготово потешките повреди. Значи, се работа за многу искусни хирурзи и секој симптом на другото око треба многу сериозно да се свати од страна на овие пациенти и да се веднаш побара мислење. Да. Она кога пациентите доаѓаат кај вас офталмохирурзите и се мора да подрекнат или некоја хируршка интервенција, прво од прашањата е веројатно колку се тие болни операции. Станува збор за современа технологија која што пациентот воопшто не треба ни да го загрижува дали ќе почувствува некоја болка, едноставно треба да се препушти во рацете, како што кажавте вие, на стручниот тим кој што извршува операцијата. Вака, значи болни, релативно се болни. Значи не можам да кажам дека се сосема безболни. Меѓутоа, новите технологии, новите методологии на операции се и во тој правец, да има минимум агресија врз окото, минимум болка и така натаму. Значи, јас лично во својата пракса порано на клиниката, која управав со хируршкиот оддел, значи, воведовме топикална анестезија, уште тогаш, за хирургија на катаракта. Што значи анестезија само со капки, не локална, значи без боцкање. Тоа е една многу битна промена пред се за пациентите, затоа што стравот од таа болка многу често ги одвраќа од хируршка интервенција или ги успорува, па доаѓаат во подоцни стадиуми на заболувањето кога може да и потешка операцијата и така натаму. Така да тоа е голема погодност не само како комодитет, туку и како, да речем, порано ги носи пациентите на операција. Кога станува збор за туморите, често зборуваме колку се присутни, дека тоа е нешто што го опфаќа секој ткиво и целото тело секако може да заболи од малигни заболувања и туморите се доста чести и на очите и на очните капаци. Колку кај нас во Македонија се чести овие тумори? Па, во Македонија се, според некои статистики што ги имаме, кои не се сосема прецизни, меѓутоа се достапни затоа што само мал број на луѓе ги работат, па тие податоци се собираат лесно, да речем, одговараат на некое светско ниво на инциденца на застапеност на тие тумори. Значи, најчест карцином, да речем, на очните капаци е базоцелуларниот карцином, кој е во основа карцином на кожата на очниот капак. Следува планоцелуларниот карцином, кој исто може на кожата, на спојницата, на конјуктивата да се јави и ред други форми на тумори. Тоа би биле туморите како и меланомот исто, од високо малигните тумори. Во групата на тие тумори на аднексите или околните структури на окото спаѓаат и тумори на солзната жлезда, некои тумори на ткива од орбитата, од очната шуплина и тумори на самото око, се разбира.
меѓу кои најсериозен и можеби и најзастапен е малигниот меланом, кој се јавува на пигментираните делови на окото, на хориоидејата, на шареницата. И третманот е различен, значи зависно од типот на туморот, од фазата во која доаѓа. Во основа, кога се работи за тумори на очните капаци, се работи за хируршки третман исклучиво, со отстранување на туморското ткање и реконструкција на ткивото, на очниот капак или на конјунктивата со трансплантации, без и така натаму. Тоа е веќе на друга поширока тема, која што можеби во некоја од следните емисии можеме да ја отвориме и да поразговараме, да посветиме посебно внимание секако на туморите на окото и очните капаци. Да не ги заборавам, постојат и вродени, за жал, тумори кај децата, кои се детектираат и третманите се за жал најчесто со отстранување на очното јаблко. Да, во некоја следна прилика секако повеќе за оваа тема. Денес накратко околу современата очна хирургија, но пред се гледачите имаа предноста да ги добијат одговорите од вас и да го искористат вашето присуство денес во рамки на нашата емисија. Јас ви благодарам што бевте дел од нашата емисија. Секако им благодарам и на Зегин што Лутен Форте ќе се најде кај дел од гледачите кои што денес се јавија, ќе го потхранат својот вид и своите очи преку овие продукти. Доктор Ставрич, ви благодарам уште еднаш и се гледаме во некоја следна прилика. А ние тука продолжуваме секако со вестите од спортот кои што доаѓаат некаде пред крајот на нашето денешно дружење, да погледнеме што колегите од спортската редакција издвоја како најзначајно кога станува збор за спортот во Македонија, но и во светот. А веднаш потоа се враќаме во студиото да го одјавиме ова наше денешно дружење. Металург денеска е домаќин на Динамо Панчево во СЕХА лигата, тим кој е на 8-то место на табелата со 2 бода помалку од македонскиот вице-првак. Тренерот Александар Јович смета дека фаворитската улога на Металург ќе биде дополнителен товар за ракометарите на денешниот меч во Борис Трајковски, кој е закажан од 16 часот и 15 минути. Не очекува еден тежок надпревар со Динамо. Знаете, кога и да сме фаворити, дека играме многу тешко, кога играме со условно кажано со поквалитетни екипи од нас играме добро до некои 45-50 минути и после тоа имаме пад. Утрешната утакмица може да ја добиеме само со дисциплинирана игра во одбрана и со брза транзиција во напад и преку тие лесни голови да постигаме лесни голови од контра, односно полуконтра и да имаме дисциплина во напад, да се знае од прва до последна минута што и како играме. Вардар утре го игра последниот надпревар во 2017 година. Македонскиот и регионален првак му гостува на Горење Велење во рамките на СЕХА лигата, во која европскиот шампион има серија од 10 победи во низа. По овој дуел, Раул Гонзалес одлучи веднаш да ги распушти играчите кои нема да се вратат во Скопје. Инаку на последниот надпревар оваа година Вардар нема да може да смета на десното крило Иван Чупич, левото крило Тимур Дибиров, како и на голманот Страхиња Милич. Чупич на дуелот со Металург добил удар во ребрата на тренинг и одмора, додека голманот Милич се соочува со нов проблем, сега со лактот. Со вчерашните осминафинални пресметки се одредија 8 селекции што ќе се борат за настап на дуелите кои се на програмата в петок на ракометниот мундијал во Германија за жени. Полуфиналните надпревари во Хамбург ќе бидат меѓу репрезентации од Европа, затоа што е јасно дека во четвртфиналето во Германија наликува на силен европски шампионат. Вкупно 8 репрезентации од стариот континент се најдоа во завршницата на светското првенство, на која остануваат уште по најмногу 3 надпревари за оние кои утре и задутре ќе се изборат за триумф. Двојките за разигрување за полуфинале се веќе познати, па утрешните 2 четвртфинални пресметки ќе го дадат одговорот за првата полуфинална двојка, додека оние селекции кои што ќе играат задутре ќе се борат за меѓусебен двобој в петок, кога ќе има 2 дуели во Хамбург каде што се игра завршницата. Утрешните двојки за четвртфинале се Данска-Шведска и Црна-Гора-Франција. В среда ќе играат Чешка против Холандија и Норвешка со Русија. Вчера се одиграа 6 надпревари во НБА лигата, а вечерта ја одбележа враќањето на Милош Теодосич на паркетот по паузата поради повреда. Токму Теодосич со својата игра беше еден од најзаслужните за победата на Лос Анџелес Клиперс против Торонто 96-91.
Србинот на 40 секунди до крајот ја постигна клучната тројка за победа. Надпреварот го заврши со 12 поени и 7 скока. Кошаркарите на Чикаго врзаа серија од 3 победи, откако на домашен терен го совладаа Бостон 108-85. Најзаслужен за триумфот беше Никола Миротич, тој запиша највисоки 24 поени. Актуелниот шампион Голден Стейт, предводен од Кевин Дурант, кој постигна 28 поени на домашен терен, славеше победа против Портланд 111-104. Најефикасен на мечот беше гостинскиот играч Лилард со 39 поени, но не доволни за позитивен резултат. Хјустон делува незапирливо, го совлада Нью Орлеанс 130-123 за 10-та победа поред. Најзаслужен за неа беше Джеймс Харден, 27 поени и 17 асистенции. На другите два надпревари Оклахома е поразена на домашен терен од Шарлот 103-116 и гостинска победа за Мајами против Мемфис со убедливи 82-107. Тоа беа вестите од спортот, денес подготвени од колешката Ивана Митровска од спортската редакција. Воедно со спортот го завршуваме и нашето денешно дружење, кое што можам да кажам речиси и помина во центар на спортот, затоа што започнавме со нашиот Јане Велковски, кој што е голем љубител и фан на фудбалот. Самиот тој, иако е врзан во количка, често со своите другарчиња игра фудбал, знае да застане на голот и да одбрани. Изминатиот викенд се собраа сите естрадни звезди од Охрид и одигра еден хуманитарен турнир во фудбал и во ракомет, се со цел да му помогнат на Јане, но и на останатите деца и личности кои што имаат ретки болести и на кои што им се потребни лекови на позитивната листа, се со цел да се подобри нивната состојба. Со Јане беше и селекторот на нашата фудбалска репрезентација, господинот Игор Ангеловски, кој што исто така даде поддршката за Јане и за сите останати лица со ретки болести. Го најавивме и концертот на Супер Хикс, кој што се случува на 15 декември во малата сала Борис Трајковски, рампарамизирање. Заедно со нив и заедно со доктор Ставрич дадовме совети и одговори на прашањата поврзани со очите и видот. Тоа беше се за денешното издание на Македонија денес. Верувам дека од самиот почеток до крајот бевте заедно со нас, но и понатаму не го менувајте каналот, останете на 24 од 11 часот започнува колешката Мартина Проковиќ Костовска со емисијата Во тек и понатаму секако веќе многу добро знаете сета програмска содржина на телевизија 24. Тука сме да ве информираме, забавуваме и бидете постојано информирани и на време, што е најважно со нашите информативни блокови. Ја одјавуваме како што и започнавме нашата емисија со музика, овој пат изборот е на Гоце Сафи и диџеј Елди Пистолеро и Чијаси. Имајте пријатен љубав ден. Ще пред да те запознам. Твојот свет е малку различен од мојот, поинаков не е сонот, ти си сила, јас сум сомот, знам